Во стрит бар Кавадарци синоќа се собраа сите оние кои беа дел од фестивалот Алша 2017. Повод да се доживее таа адреналинска атмосфера беше поканата на раководството на Здружението Тиквешки точакџии од Кавадарци, кои сакаа на одреден начин да им се заблагодарат на сите помагатели, спонзори, компании и поединци за она што сите на свој начин го направија да биде успешна манифестацијата Алша 2017, која изминатиот викенд се одржа во село Мрежичко. Таа, како што е веќе познато, стана една од најголемите кај нас, со број на учесници и начин на организација, пред се поради, како што рековме, добрата беспрекорна организација на кавадарчани, но и учеството на велосипедистите, спортистите аматери, моторџиите, планинарите, обичните граѓани. Сите помогнаа, но сепак организаторот сакаше да им додели благодарници на оние кои несебично се одзваа и со малку или со повеќе средства и друга помош успеа да ја приведат оваа манифестација кон крај. Ако минатата година сите бевме затекнати и мислевме дека не бевме сигурни што се случило, оваа година може со сигурност да потврдиме дека не е случајно она што го направивме, што го нарековме настан под отворено, допри го сонцето, откри ја тајната за почетокот на светот, Алша. Јас пред се ги поздравил сите вие ресторани, кафичи, кои што дадоа несебична поддршка додека ние, како организатори, се договараме, преговараме, се нервираме и со персоналот на сите вие ресторани и кафичи не трпеа ни истрпија. Огромна поддршка и за град Кавадарци и луѓето на град Кавадарци кои што од сите страни дадоа и морална поддршка и било каква поддршка. Благодарност за сите што косеа трава, што ковеа крпии, што печеа скара. Секој еден тиквешки точакџија е клетка на оваа организација и е огромна заслуга на секој поединец. Никој не е заборавен, секој еден од вас прави историја. Таа историја се вика тиквешки точакџии кои што прават Алшар настан. Меѓутоа, ништо од тоа нема да биде можно без нашите помагатели, спонзори. Благодарници добија компанијата Кожувчанка, локалната самоуправа Кавадарци, Инел Интернационал, Дрекслер Мајер, Витаминка, Слога, Техногума, Евросик, Агропромет Тиквешанка, ВСГД, Фукс и стотина други бутици, ресторани, фирми, месарници и поединци кои несебично се одзваа на повикот за учество во подготовката на настанот кој ќе остане запаметен од сите нас. Уште од сега почнува да се подготвува она што ќе се случува на Алшар 2018. Ете, затоа е сериозна и добра организацијата на овие манифестации, затоа што темелно се подготвува и однапред се планираат сите детали. И посакуваме успех и добро учество на сите манифестации кои во иднина ќе ги прават овие феноменални поединци. Тие инаку учествуваат и на сите евенти кои се организираат на ниво на земја, а се посветени на возењето велосипед по планински услови и друг начин на забава и користење на слободното време. Во природа, на точекот, тоа возило на две тркала кое станува многу популарно кај младите денеска во Македонија.